Општината бара начин како Штип да не остане без базен ова лето. Иако локалната власт нема ингеренции врз работата на базенот кој од лани има приватен сопственик, сепак тие ги ставаат на располагање сите своји капацитети за истиот да се стави во функција. Ова денеска го потврди штипскиот градоначалник Благој Бочварски, кој најави можност годинава базенот да им се отстапи на користење на трети лица. Правиме напори, разговараме и со сопственикот и со можни инвеститори, сопственици и закупувачи на базенот кои што би можеле да влезат таму и да го работат тој базен во оваа летна сезона. Бараме начини, решенија за да излеземе пресрет и да помогнеме. Општина Штип, јавното претпријатие ИСАР излегуваат во пресрет и им понудивме дека базенот ќе го наполниме бесплатно, доколку се најде некој кој што сака да работи и да стопанисува со овој базен во текот на оваа сезона. Во меѓувреме, како што вчера информираше телевизија Стар, општината ги разгледува можностите за изградба на аквапарк. Во опција се локациите кај сегашниот градски базен и онаа на Суитлакот.